Dragi gledači, dobar den. Upravo ni javiva da ovdeka seja pauza za doručak se odvivala, međutim to u radno vreme i baš zato seja će porazgovarame sa jedan od konsumentite što doručkuvat upravo. Alo, dečko, gospodine, dobro, ima li smisla ovako u radno vreme pauza za doručak ovdeka u Trevava zelena? Baš mi interesira što će izjavite seja za televizija. Batka, ne sum ja. Прв пат ми е, разбираш. Ја ова ми е жена, па запля 10 години од брак, не па сме се подсетеле малце како било. Прв пат ми е, стварно. Тебе можда ти е прв пат, меѓутим господјава изгледа зачести со доручек овдека. Пети пат ја гледам. Сака изгледа да го издадади за годишница. Со други информации, че се јавиме дактадно од пауза за ручек. Миле паника, ајде телевизија. Капетајц!